Презентиран и кандидатот за градоначалник од редовите на СДСМ во општина Пробиштип, Драган Анастасов, како и кандидатите за советници. Во своето обраќање Анастасов истакна дека посветено се работело во претходните 4 години, а со исто темпо ќе се продолжи во иднина. Во меѓувреме најави дел од проектите од новата програма со која се опфатени сите граѓани. Воведуваме 150 ваучери годишно по 20.000 денари за бањско лекување на нашите пензионери. Обезбедуваме велигденска субвенција од 6.000 денари за корисниците на социјална помош. Новогодишна субвенција од 4.000 денари за корисниците на правото на помош и нега од трето лице. Еднократна парична помош до сега беше 20.000, од новата година по 30.000 денари за лицата со попреченост и корисници на додаток. Седумдневен летен одмор за сите полуматуранти од општината. Екскурзија за сите матуранти низ Европа. Во предизборната кампања се најдоа и проекти кои се однесуваат за младите брачни парови, како помош за изградба на живеалиште, финансиска помош за деца, отворање бизнис и слично. За новороденче, за прво дете 10.000 денари, второ дете 20.000 денари, трето дете 3 месеци по 30.000 денари и четврто дете 12 месеци по 30.000 денари. За младите воведуваме ослободување од комунали за изградба или доградба на куќа за млади брачни парови до 35 години. Субвенционирање на стартап и бизнис идеи од 120 до 200.000 денари за млади до 29 години. Низа проекти се ветија и во делот на подобрување на инфраструктурата, изградба на детски градинки, уредување на плоштадот и слично.